на поддршката на сите граѓани кои дојдоа на ова време да го слушнат и да го видат извештајот кој Цивил го собран из цела Македонија. Јас не сум некој експерт за човекови права, но и во Македонија и не треба да бидеш експерт за човекови права да видиш дека граѓаните едноставно своите права и не можат ниту да си ги остварат. Или ако треба да си ги остварат, треба да имаат огромни заби и да гризат по државните институции за да дојат до она право кое им следува. Знаете, само во праксата, кога ќе влезете во некоја државна институција, вие имате една листа огромна секога што се ви треба, што све треба да соберете за да можете да си го стварите право. А никогаш ја не гледате таа листа што се ви следува на вас од државата. За жал, Република Македонија, освен што е земја на политички затвореници, што е многу лоша работа, е всушност земја затвор за своите граѓани. Тоа е посебен случај со нашите сограѓани роми, кои кога ја напуштаат Република Македонија, некој одлучува да ги врати без никакво оправдување и без никаква причина, едноставно затоа што се само роми им ги одзимаат пасошите и ги враќаат и не им дозволуваат да напуштат Република Македонија. За жал, граѓаните кога пробуваат да си ги остварат своите права, без разлика дали сакаат да си го соберат стажот, без разлика дали сакаат да си го остварат правото на социјална помош, без разлика дали сакаат да отидат до Народниот правобранител, едноставно државните институции немаат никаков фидбек и едноставно самата помисла кога треба да си го остварат своето право, нив ствара мака во нивните глави. Односот на институциите кон граѓаните е никаков и тоа ние ќе мора да го промениме. Тука има луѓе од Хелсиншкиот комитет, они се успешни, они одлично си ја прават работата, они се доживувани кај граѓаните како народен правобранител, затоа што народниот правобранител не си ја врши работата. Луѓето почнуваат во невладините организации, во граѓанските активисти од нив да очекуваат дека они треба да им ги завршат проблемите затоа што државните институции не си ја вршат работата. Ке го споменам случајот од лани, кога со мерката од Фондот за здравство за пререгистрирање, која беше прогласена за неуставна, оставија преку 100.000 луѓе без здравство. Преку 100.000 луѓе останаа без право на бесплатно здравство, само затоа што некој таму донел одлука која патем речено Уставниот суд како највисок орган ја има одбиено. И на крајот не би можел да го завршам овој говор без да ги спомнам стечајните работници, луѓето кои работеле со години во државните фирми, кои со својата труд, својата пот го граделе во општество. Државата одбива да ги реши проблемот на сите стечени работници. Државата одбива да даде 8 милиона евра годишно за тие кои ја граделе Македонија, али затоа до година ќе имаме панорамско тркало на кое ќе се потрошат 18 милиони евра. Ви благодарам. Поздрав. Благодарам, Джелјо. Само да го дополнам другарот Джелјо дека освен тие 18 милиони ќе има и анекси на договорите.